Општина Битола со програма за комунално уредување и предвидени средства во буџетот усвоени од Советот на општината, реализира конкретни проекти. Проектот за комунално уредување на раскрсницата кај ветеринарната станица, изработен и ревидиран од овластени стручни лица со добиено одобрение за градба, е во фаза на почеток на реализација. Одредена група на граѓани до општината достави петиција за вршење на ревизија на проектот. Општина Битола, не навлегувајќи во мотивите на организаторот, одлучи во овој период на политички мотивации проектот да го одложи на дополнителна ревизија, кој треба да биде во интерес на сите граѓани, а не само на подносителите на петицијата, како и во согласност со сообраќајните прописи. За информација на граѓаните, согласно програмата за споменици, изработен е споменик на Александар Турунџев, кој според проектот треба да биде поставен во средишниот дел на кружниот тек, но неговото поставување ќе причека до завршувањето на постапката наведена во петицијата, стои во соопштението од Општина Битола.